Повечето от вас присутни овде сте и самите наставници, сте просветни работници и много добро знаете, що се подразбира работа с вън-наставни активности и проектни активности. Меѓутоа, истовремено сме и сведоци на много брзи и темални промени, што се случуваат во последните години во воспитно-образовниот систем. Самото тоа повлекува и бара и учениците и наставниците постојано да се надградуваат и по-модерно сега во дигитализирано време да се апдейтираат, за да можат да ги следат сите современи трендови. Како што кажа, сите ние знаеме што може еден наставник да направи за време на вон наставните активности. Значи, може да се формираат секции, клубови, соработка со локална заедница, акции во училиштето или заедницата, екскурзии, излети, работилници, кои што се од суштинско значење, бидејќи во нејќи најчесто ги вклучуваме и родителите како доста важен и значен сегмент во воспитно-образовниот процес. Сакам да нагласам дека во наставните активности, иако така звучи кога ќе се изговори во наставна активност, како нешто помалку важно, напротив, не се помалку важни, туку тие можам да кажам дека се од суштинско значење, а тоа суштинско значење ќе го подискутирам во наредниот слайд. Би сакала на крајот на мојата презентација да покренам и едно прашање, што во последно време не засега нас наставниците, оделенските наставници особено, испреплетувањето на вон наставните активности со слободни ученички активности. Бидејќи имаме сега работа со нова концепција, стара концепција, па тука ни се некои работи испреплетуваат, малку сме збунети, кој дел што точно треба да се одржи. Тоа ќе го оставам за крај, како дискусија да го попренеме, а сега сакам да се задржам на оно што ми е клучно денес, кои се ефектите од вон наставните активности. Вон наставните активности откриваат можност, талент, способност кај учениците. Се развива не само креативността на учениците, туку и креативността на наставниците. Се развива чувство на одговорност кај учениците, се зајакнува способноста за тимска работа, се поттикнува над преварувачкиот дух, се оспособуваат учениците да прифаќаат победи, но и порази, што е многу важно за нивната иднина и функционирањето во современиот свет. И она најважното, се воспоставува конекција помеѓу наставникот и ученици. Што значи ова? Кога еден наставник има во наставни активности, тоа се одвива во една многу порелаксирана атмосфера и поопуштена атмосфера за разлика од часот. Тука се состава таа конекција и поврзување на наставникот со ученикот, во кој што тие се сближуваат. Наставникот може да многу лесно да ја стекне довербата кај ученикот, да допре до неговата душа и да го запознае ученикот, дали тој има некакви проблеми, дали нешто го мачи, да едноставно да го следи и во очи емоционалниот развој на ученикот, што е многу важен сегмент од воспитно-образовната работа. Емоционалниот развој на ученикот може би треба да биде и на прво место на нашата подготовка и реализација за настава. Современата настава и современите образовни трендови ни овозможуваат на нас наставниците, да применуваме, односно да се вклучуваме и во проектни активности, кои што можеме да ги имплементираме во делот на вон наставни активности. Значењето е големо и за ученикот, и за наставникот. Да видиме кои се ефектите и придобивките од проектните активности,
како што го гледам овде аудиториумот, знам дека сите од вас сте биле вклучени во најразлични проекти на e-twinning, меѓународни проекти, значи тоа се се активности што ние не можеме да ги реализираме секогаш во редовната настава, туку ги оставаме како во наставни активности. Наставникот, значи, си го збогатува своето портфолио, односно, тие нудат професионален напредок на наставникот, што е од многу важно значење денеска. Доаѓа до размена на искуства помеѓу наставниците, збогатување на дигиталните вештини на наставникот, зајакнување на стручните компетенции на наставниците и добивање фидбек од реализираните активности. Овде ќе се задржам на тој фидбек, затоа што многу важно е кога нешто работиме, да го видиме плодот од таа работа. Не само да работиме и да не знаеме што сме сработиле, а со овие проектни активности, всушност имаме нешто што и визуелно ние го гледаме и можеме да го оцениме многу лесно. Во наставните активности што ги реализираме со учениците, т.е. како проектни активности, го поттикнуваат ученикот на истражувачко учење и на критичко размислување. Тоа е клучното нешто и по новата концепција, значи ученикот сам да доаѓа до заклучоци и да размислува критички. Ученикот ги усовршува своите дигитални вештини, бидејќи сите тие активности или повеќето се реализираат со вмрежување на учениците со други ученици, така тие стекнуваат и нови другарства, познанства, размена на идеи помеѓу учениците, така се зајакнува и самодовербата на ученикот и неговата мотивација. И исто така и ученикот добива фидбек од сработеното, затоа што проектните активности на крајот го наградуваат, односно му даваат потврда, благодарница или некој сертификат за успешно реализираната активност, што е дополнителна мотивација нели за секој ученик. Токму проектните воннаставни активности нудат најголеми можности за личен професионален развој на наставникот и збогатување на неговото професионално портфолио. Ова е нешто што денеска ги мачи сите наставници, бидејќи се бара од нас да го водиме и да го пополнуваме нашето портфолио, да работиме на нашиот личен професионален развој. Исто така нудат можности и за правење на развој на учениците и збогатување и на ученичкото портфолио, кој што секако би им помогнало во иднина и за запишување на факултети, за добивање на стипендии и така натаму. Воднаставните активности представуваат значено подрачје во севкупната воспитно-образовна дејност на училиштата. Одделенските наставници имаат значена улога во реализирање на овие активности. Тие се основната алатка за реализирање на истите. Наставниците со креативните идеи заедно со учениците создаваат волшебни бајки кои оставаат белег во детското срце. Секој празник е одбележан со впечатлива активност, за чија реализација многу често наставниците посветуваат дел од слободното време и употребуваат свои парични и материјални средства. Но несебичното срце на наставникот е секогаш широко отворено кога станува збор за учениците. Учениците се секогаш во центарот на универзумот кај секој одделенски наставник. Ова е пораката што ви ја испраќа наставничката Мануела Димова од Кавадарци. Наставничката Виолета Петковска ве поздравува и вели дека нашите наставници се во чекор и рано до рано со училиштата од регионот и од целиот свет. Тие се дел од многу меѓународни, интернационални и регионални проекти и конференции. Новите искуства од овие проекти се голем предизвик и за учениците, и за наставниците. Во нив се почитуваат принципите на отвореност, искреност, транспарентност, пред се работа,
соработка, споделување, иновативност, нови пристапи и алатки, стекнување на познанства и пријателства, како и ширење на нови хоризонти на действување. Тоа го сакаат младите, и тоа ја задоволува нивната љубопитност за нешто ново и недоживеано. Овие проекти се позитивен пример дека наставниците на 21-виот век се трудат да бидат дел од европското и светското образование, што значи имаме наставници ентузијасти и креативци, за кои нема граници на остварување на своите амбиции за проекти и новини во работата со учениците. Тоа е, значи, и заклучокот од ова излагање во врска со вон наставните активности и проектните активности. Сега, како што споменав на почетокот, би сакала да ја начнам оваа тема околу вон наставните и слободните активности, бидејќи овде имаме и представници од Бюрото за развојно образование, може би ќе можат да ни помогнат. Јас мислам дека повеќето од вас најше на овој проблем. Благодарам.